и во овие вести ја вклучуваме нашата Викторија Јованова. Вики, државниот обвинител Коцевски видовме стигна во Кочани, но дали во меѓувреме беше спроведен и некој од ново приведените? Да, Весна, што туку пристигна 3 полициски комбиња со осумничени кои се офатени во дополнителната, тоест проширена истрага за пожарот во дискотеката во Кочани. Од она што можевме да го видиме, полициските комбиња влегоа од задниот влез, меѓутоа на екипата на Телма не ни беше дозволено да се приближиме, бидејќи има силно полициско обезбедување. Предходно, односно пред речиси 1 час, овде во зградата на основното јавно обвинителство во Кочани пристигна и државниот обвинител Љупчо Коцевски, кој што кусо ни одговори на прашањето дека утре ќе ги дадат сите детали на пресконференција која што ќе се одржи во Скопје. Да видиме еве што ни кажа државниот обвинител Коцевски пред да влезе во зградата на основното обвинителство овде во Кочани. Сега не може. Имаме прес, па нема ништо ново. Весна, од она што предходно обвинителството во писмено соопштение го соопшти е дека 19 лица се осумничени во проширената истрага за дискотеката Пулс, во кој што загинаа 61 младо лице. Станува збор за инспектори, овластени инспектори во општина Кочани, потоа инспектори од ДЗС, поранешни министри за економија и други функционери. Меѓутоа, оние детали кои се осумничени во оваа проширена истрага за дискотеката Пулс, да слушнеме од прилогот на колегата Огнен Чанчаревиќ. Тројца поранешни министри за економија, сегашен министер без ресор и директорот на дирекцијата за заштита и спасување се меѓу 20-тината осомничени кои денес полицијата ги приведе по налог на обвинителството, а во рамките на истрагата за трагедијата во Кочани која однесе 61 живот. Според неофицијалните информации, меѓу приведените се екс-министрите за економија Валјон Сарачини и Беким Незири, актуелниот министер без ресор Шабан Салију и директорот на дирекцијата за заштита и спасување Џеват Селами. Осомничен и Дритон Кучи, македонски амбасадор во Норвешка и поранешен министер за економија. Тој преку социјалните мрежи соопшти дека припадници на МВР биле во неговиот дом во Македонија и најави дека се враќа во државата за да се стави на располагање на истражните органи. Верувам во правдата за општото добро. Со првиот лет ќе бидам во Скопје не за да се оправдам, туку за да потврдам дека транспарентноста и довербата се единствениот пат напред. Тука сум со мирна совест, чист пред себе, со непоколеблива волја пред Бога и пред законите на државата. Со последните приведувања на осомничените за трагедијата во Кочани може да се забележи дека истрагата на обвинителството го опфаќа периодот од самиот почеток, од 2012 година кога почнува со работа кабарето Пулс, а сега се испитува работењето на Министерството за економија и Дирекцијата за заштита и спасување, но не и на пазарната инспекција. Во периодот од 2012 година, заклучно со 16 март, денот кога се случи трагедијата, во Министерството за економија се смениле 5 министри, вклучувајќи го и актуелниот, Бесар Дурмиши, кој не е меѓу осомничените. Дирекцијата за заштита и спасување во периодот од 2012 година до март оваа година ја воделе 4 директори именувани од владата од различни политички партии. Кај пазарната инспекција во последните 13 години се смениле најголем број на директори, вкупно 8, вклучувајќи го и актуелниот, Владко Стојковски, кој не е опфатен со истрагата. Заклучно со вчера, за трагедијата во Кочани се осомничени 33 лица. Актуелниот градоначалник Љупчо Папазов е во притвор. Неговите претходници Радко Димитровски и Николчо Илиев се во домашен притвор.
Во притвор е и екс-министерот Крешник Бектеши, екс-државниот секретар Размена Цекич, тројца службеници во министерството, како и поранешниот директор на пазарниот инспекторат Горан Трајковски и пазарни инспектори од Кочани. Притвор има и за 7 полициски службеници и функционери од Кочанската и Штипската полиција, сопственикот на објектот и лица поврзани со него и со обезбедувањето во објектот. Од обвинителството вчера доставија предлог до судот за продолжување на мерките притвор и куќен притвор, кои веќе се изречени на 33 осомничени за трагедијата во Кочани, а од Кочанскиот суд соопштија дека веднаш е почната постапката за одлучување, а се со цел да се запази законскиот рок. Вики, како што информиравме во предходните вести, денеска во Кочани се одржа и мирен марш на семејствата на загинатите и на повредените во островниот пожар. Кои се пораките кои беа испратени од пладневниот марш? Така, попладнево се одржа протестниот марш на семејствата на загинатите и повредените во Кочанската дискотека под мотото за доцнета реакција. Тие овде токму од пред судот, пред зградата на основниот суд и на основното јавно обвинителство во Кочани побара отчет за сработеното, односно околу истрагата која што веќе се води трета недела. Според она што од обвинителството го лиферува попладнево во соопштението, со оваа проширена истрага офатени се вкупно 45 лица. Атмосферата и пораките кои што ги упатија семејствата на загинатите и повредените во дискотеката Пулс, ќе ги видиме од следниот прилог. Бараме отчет за сработеното. Ова е пораката и барањето до судската власт од семејствата на загинатите во пожарот во дискотеката во Кочани, кои денеска мирно маршираа низ улиците во Кочани. Со солзи во очите и фотографиите на своите гради, семејствата на загинатите во дискотеката Пулс, мирниот марш за доцнета реакција го почнаа од паркот на Револуцијата, застанувајќи во трговскиот центар пред кафулето на сопственикот на Пулс. Нашите ангели заслужуваат правда. Ова не е несреќа, ова е убиство. Се дел од пораките кои беа испишани на транспарентите, а кои ги носеа семејствата на младите луѓе. Жителите на Кочани велат дека бараат правда за починатите и повредените од Кочани, Виница, Чешиново, Облешево, Пробиштип, Штип, Зрновци, Македонска Каменица и Берово. Се е корумпирано. Рибата од главата смрди. Тешко е. Тешко. Болката е стварно голема, ама тоа е. Мора да има правдата. Правдата мора да има. Мора конечно еднаш да има правда. Овака не био. 3 комшиски деца и едно блиско. Тамо сме екумови. Ова ќе треба време да помине ова болка. Ова е втор протестен марш кој го организираат семејствата на настраданите од дискотеката Пулс. Првиот исто така со илјадници луѓе се одржа предходната сабота, а беше насловен како марш за ангелите. Пред 3 недели во дискотеката Пулс се случи најголемата трагедија во земјава во изминатите 3 децении. На 16 март згаснаа животите на 59 млади луѓе, кои таа вечер беа на концерт на групата ДНК. А денот потоа не издржа и срцето на возачот на итната медицинска помош, кој ги транспортирал децата од дискотеката до Кочанската болница. Изминатите денови битката ја загубија уште 2 потешко повредени, кои се лекуваа во странство. Ако во 15 часот и 30 минути бевме пред вратата на зградата на основниот суд и на основното јавно обвинителство овде во Кочани, сега во 21:30 сме од другата страна на улицата, бидејќи има силно полициско обезбедување. Што туку пристигнаа 3 полициски комбиња со осомничени кои се дел од проширената истрага, а во кои се офатени вкупно 19 лица,
градежни инспектори од општина Кочани, вработени во ДЗС, потоа во пазарен инспекторат, поранешни министри. Овде пристигнати државниот обвинител Љупчо Коцевски, кој што кусо одговори дека сите детали околу проширената истрага за дискотеката Пулс во Кочани ќе ги дадат утре во 12 часот заедно со министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Весна, доколку имаш дополнителни прашања, повели. Ти благодарам, Вики, за јавувањата, за сите јавувања во сите информативни изданија на Телма. Тоа беше Викторија Јованова, се јави со најновите информации од Кочани, каде вечерва пристигна и државниот обвинител Љупчо Коцевски, но како што веќе кажавме, деталите од проширената истрага за пожарот ќе ги соопшти утре на заедничка пресконференција со министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Вечерва беа спроведени и дел од приведените во проширената акција.